Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ го поздравува напредокот кој Република Македонија го постигна во развојот на информатичкото општество, а кој што беше констатиран од страна на Интернационалната телекомуникациска унија. Во најновиот извештај на оваа реномирана меѓународна институција, Македонија бележи напредок од 12 места, односно рангирана е на 51-то место од вкупно 159 држави, според унапредувањето на информатичкото општество. Република Македонија има најголем напредок од сите оценувани земји со поместување за 17 места, односно од 67-то место на 50-то место во поглавјето во кое се оценува пенетрацијата на фиксни и мобилни телефонски линии, меѓународниот опсег по корисник и процентот на домаќинства со компјутери и со интернет пристап. Во извештајот се поздравуваат реформите со кои се овозможува сеопфатен развој на информатичкото општество. Постојат значителни подобрувања во однос на состојбите кои што ги затекнавме. Така да во 2006 година само 7% од домаќинствата беа корисници на интернет услуги, додека во 2008 година овој број се зголеми на 29%, за во 2009 година тој број да се искачи на дури 52% од домаќинствата кои што користат интернет. Процентот на домаќинства кои користат компјутер исто така е во постојан пораст. Така да во 2008 година изнесува 46%, додека во 2009 година изнесува 54,1%, од кои што 81% имаат пристап на интернет. Се овозможи и влезот на дигиталната телевизија во земјата во период кога веќе се чувствуваат ефектите од либерализацијата на комуникацискиот пазар. Зголемувањето на бројот на оператори допринесе за повеќекратно намалувањето на цените на услугите и воведувањето на нови комуникациски услуги. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ е партија која што ја започна најтемелната сеопфатна поддршка и вложувањето во информатичка технологија. Владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ќе продолжи со доследна реализација на информатичките проекти и сите останати проекти кои што се во насока на подобрувањето на животот на граѓаните во Република Македонија. Благодарам.